песните кои се пееле на празниците, славите и по повод разни значајни моменти од битисувањето на луѓето од Кратовскиот крај, зачувани од заборавот, се објавени во најновата книга на Родна Величковска, „Обредната пејачка традиција во Кратовскиот регион“. Книгата ја истакнува слоевитоста на богатата музичко-фолклорна разновидност на регионот, собирана од извори, живи сведоци на културолошката матрица на Кратово, која и ден денес опстојува во одредени форми. И мајка му се милно моли, мајка му се. Значи, трајно сведоштво за една обредна пејачка традиција во Кратовскиот регион, која навистина се сочувала до денеска. Значи, дел од обредните пејачки жанрови кои некогаш биле функционални во својата интерпретација, денеска ги наоѓаме преку нашите пејачки, еве тука ги имаме пред нас, на фестивалите низ Републиката. Но ова е траен белег за она што некогаш се пеело и ќе остане за вековите, идни генерации да го следат со векови. При истражувањата се одбрани 123 најрепрезентативни примери во функција на расветлување на традиционалното обредно пеење со цел да се одредат музичките особености на овој крај. Промотори на книгата, издадена од Музеј на град Кратово, беа професор доктор Зоран Чомалинов од Институт за фолклор Марко Цепенков Скопје и професор доктор Катерина Петровска Кузмановска. Ако ова не само пејачката, обредната пејачка традиција и воопшто традиционалната култура, ако не пренесуваме на нашите деца, внуци и поколението воопшто, значи таа ќе биде на пат на изумирање. Народните обичаи поврзани со празнувањето на Свети Димитри, сижетирани со најблиските збиднувања по некогашните работи на поле и сумирање на она што родот и работата во летото го донеле, залеани со домашна ракија и вино, со селски зелник, сукана баница, баклава, беа распослани на Митровденската вечеринка која втора година по ред ја организираше Етно Ризница. Ни се спојуваат активностите, ние сме на терен, ги собираме старите песни, ги промовираме, издадовме веќе едно ЦД. Ја организираме шопската свадба, оваа година беше навистина прекрасна. На оваа митровденска вечеринка ве поздравувам и ви посакувам пријатно да се чувствувате. Што се подготвува? Така, што се подготвува за Митровденска вечеринка? Па, зелници, погачи, колјат овца, овне, месо, такви работи, салати, туршија, зелка, тоа се стави. Семејството останала ли оваа традиција на собирање за време на Митровден? На секоја слава е било. Заслуга е веќе така како синоќ што беше, сега дента. И утре патирицата, значи по три дена сме ја славиле. Во саат кула и овој пат на едно место се собраа повозрасните и искусните, помладите, сите вредни и заслужни, со кавал и песна прославувајќи го берикетот од годината која привршува. Старо сено.